Вербална расправија околу наводно украден мобилен телефон е причината поради која дошло до вчерашното убиство во Гевгелија, во кое животот го загуби 41-годишниот БР. Од Струмичката полиција вела дека по извршениот увид и истражни дејства имаат сознание дека убиениот во критичната вечер отишол во домот на второ обвинетиот каде заедно пиеле ракија. Таму дошол осумничениот убиец кој почнал кавга и сметал дека убиениот му украл телефонот. И за вчера вечер, 20.11, некаде меѓу 21 и 22 часот, дошол во семејната куќа на РК во Гевгелија, каде ги затекнал второ пријавениот и жртвата БР. При тоа, извадил шише ракија и заедно започнале да пијат. Во еден момент настанала вербална расправија во која К.И. го обвинил БР дека му го украл мобилниот телефон. По ова, К.И. најпрвин со употреба на физичка сила му нанел на БР удари во пределот на лицето, а потоа во континуитет продолжил на свиреп начин да му нанесува физички удари во пределот на главата, предизвикувајќи му смртни последици. По наредбата на јавниот обвинител, телото на жртвата е дадено на обдукција во судска медицина. Од страна на судија на претходна постапка, на пријавените ми одредена мерка притвор во трајање од 30 дена. Вчера од страна на вработен во итната медицинска помош во Гевгелија, околу 6 часот и 50 минути, по телефон во дежурна служба на полициска станица Гевгелија, била пријавена насилна смрт на лицето БР 41-годишен од Гевгелија, во семејната куќа кај пријавениот РК.